Во предходните 29 изданија почитувани гледачи, имате можност да другарувате со посредством на камерите, се разбира, на телевизија Нова и со ординација како циклус емисија од областта на медицината и запазување на човековото здравје, со многу мои колеги кои што се занимаваат со разни дејности. Медицината е широко поле на разбирање пред се и истражување кои што се во служба крајниот резултат го дават запазувањето, односно лекувањето на веќе нарушеното здравје. Но, како што реков, луѓето кои што пропагираат дејноста во бело, како што често пати лекуваме да кажеме, тоа е медицината, докторите, тие се доктори за своите бранши. Вечерава ќе дискутираме за една мощна, интересна, многу блиска тема која што е, кога е во прашање човечкиот организам и запазување на неговото здравје, поточно да речемо да се запознаеме со внатрешниот непријател кој што ги не нарушува во овие живење, во овие турбулентни времења, особено, да не кажам, во она што слушност му се случува на македонското, на македонското подрачје, пред се на политички и економски план. Тоа ќе го ставиме за политичарите, а ние ќе се вратиме повторно на вечерашната тема. Дали сте слушнале за зборот дианетика? Многумина од вас ќе се подсетат. Малкумина, може би, првпат слуша за нешто. Дали вие во животот знаете што е тоа ум? Сите тоа добро го знаеме. Ова не се хипотетски прашања, туку прашања кои што се составен дел и се термини кои што вечерва ќе ги разоткриеме. Зошто? Зашто се, како што велат, почнува во умот. И она што всушност представува негативен резултат на тој наш ум, тоа се болестите. За таа прилика, идеја за ваква една емисија ми направи токму оваа книга што ја држам во рачите. Дианетика, модерна наука за ментално здравје од Рон Хабард. Книга која што е бестселер. Бестселер не само на издавачот, туку бестселер и на Нью-Йорк Таймс, познатото списание кое што и лист кое што излегува во Нью-Йорк. Бестселер затоа што е печатена во 160 милиони примероци. 21 се продадени. Оние останатите се печатат на 50 меѓународни јазици. Што е тоа што и вашиот водител го привлече токму ова дианетика? Затоа што во себе содржи многу нешто кое што е стожер на нашето здравје. За таа прилика се потрудив да најдам стручњак, затоа што книгата како таква е да се чита, но и да се разбере. И верувајте, најдов таков човек или таква личност во еден млад колега од Скопје, тој е доктор Жарко Костич, кој што вечерава на моје и на ваше задоволство и вечерашен гостин на ординација. Колега Костич, ви благодарам најпрво што се одзвавте на поканата да бидете гостин во оваа емисија. Имавме малку договори, преговори и така натаму, тоа е составен дел на нашиот професионализам всушност. Би сакал да се чувствувате пријатно во студиото на телевизија Нова. Се чувствувам супер. И еве за прв пат да ги разбиеме оние сите непознаници во разговорите, да ги поздравиме нашите гледачи. Добро вечер на гледачите и сакам да ги покарам на убава и пријатна вечер, каде што мислам дека ќе разберат многу повеќе во врска со мене. Така. Јас веќе спомнав некои изрази, дианетика, па потоа авај за умот кој што ќе ни кажете кои умови да. Така нема. Па понатаму како та да се како да се управува со умот или да се сугерира и така натаму и така натаму. Многу луѓе да не ги доведеме во се вели во дилема, ние пред се сакаме да појасниме некои термини кои што всушност ќе им бидат од корисно значење да не следат. Самиот збор дианетика е сигурно команица од некои странски меѓународни изрази, во секој случај да им ја појасниме за почеток и тоа нека биде лајмотивот на вечерашниот наш разговор. Одлично. Јас би сакал само да најавам на самиот почеток дека дианетиката како гранка не е дел од медицината, но е модерна наука за ментално здравје, која што не е поврзана со психијатријата, туку во нови рамки, со оригинални принципи, го објаснува умот и дава ефективен начин како човекот може да се ослободи од стресот, стравот, негативните мисли, неубавите чувства и така натаму. Дианетика е токму тоа, модерна наука за ментално здравје и датира од 1950 година. Самиот збор дианетика се состои од два збора и двата се старогрчки. Диа на старогрчки значи низ, а нетика потекнува од еден старогрчки збор ноус, што значи ум или душа. Во буквален превод, дианетиката е фактички патување низ умот или што умот
му прави на телото и така може да се преведе. Така. Многу фино, прекрасно, мислам, и еве еден додаток на сето оно што го зборувате, што е и причината што ме натера да направам таква емисија, затоа што рековме. Ординација е емисија од широк и отворен тип, каде што може да продефилираат познати наши и признати и познати колеги и така натаму, и луѓе кои што се занимаваат и кои нивната професија толку близка со она што представува запазување пред се, заштита на човековото здравје. Браво. Джон Траволта, сите од нашите гледачи ќе се сложат, го знаат, кој не го знае Джон Траволта и неговиот актерски настап во Брилијантин, во оние познати серии, односно филмови кои што секогаш во младоста не застануваше, што се велат ова е здивот кога ќе го видиме, вели вака. Дијанетиката ми овозможи да бидам многу славен. Јас од секогаш ја поседувам способноста да бидам успешен, но дијанетиката ме ослободи до ниво од кое можеше да се случи нешто навистина големо и без никакви пречки. Еве, тоа, како што реков, е само еден цитат од многуте кои што ги има во книгата, а за дијанетиката, почитувани гледачи, се надевам дека станувате се уште позбунети, ќе продолжиме на иста бранова должина со почитуваниот колега доктор Жарко Костич. Јас мислам дека секоја, овде кај нарекуваме дијанетиката како модерна наука на ментално здравје, си има своји почетоци, историски, вакви, онакви. Редно е да се спомене кој почнал прв да се занимава со ово, како му дошло на идеја на човекот да измисли нешто или едноставно да му пружи на човечкиот разум, од таа интрига, од тој лаверинт, од тие спретки на несакани последици од кои што ни се случуваат и травми во животот, да најде и ментално излекување. Точно така. Основач на ова прекрасна наука е господинот Рон Хабард. Тој е фактички по вокација бил нуклеарен физичар, но фактички се занимавал професионално со многу работи. Бил голем писател и во период на 30-те и 40-те години пишувал многу романи со кои што успеал да си и со нивната продолжба да си ги финансира своите истражувања во областта на умот. Уште како млад човек фактички сакал да знае од каде потекнуваат необјаснивите стравови кај човекот, од каде потекнуваат некои нагони кои што се негативни, од каде потекнуваат болестите кај луѓето кои што не можат медицински да се објаснат и така натаму. И уште од млад дечко почнал да патува на секаде низ светот и почнал да се дружи со различни раси и групи на луѓе. Сакал да открие што е тоа што го прави човекот да се однесува неразумно, да прави негативни работи, да биде со болни емоции, да се чувствува мизерно и така натаму, и го интересирало тоа и сакал да открие. И тоа го повело на многу патешествија. Како млад тинеџер отишол во Азија да изучи мудроста во Азијата, во врска со умот, во врска со духовноста и така натаму. Читал многу, односно изучувал многу филозофии, многу научници и открил дека фактички се до тој период немало практична наука, практична техника која што човекот ефективно може да го ослободи од сите овие негативни работи кои што му се случувале. Изучувал многу раси на луѓе и фактички ги изучувал зошто тие се однесуваат така како што се однесуваат, зошто двајца кои што се сакаат многу се караат често, откаде, иако човекот е совршено существо, зошто во некои ситуации започнува војна, зошто започнува кавги и така натаму. И фактички сам почнал да открива и почнал да изучува како функционира умот на човекот. И бил замолен од фактички група на медицинари да напише некаде крајот на 40-те години една скрипта во врска со неговите откритија во врска со умот. И напишал една многу убава скрипта која што има поделил на своите колеги. Но и оваа скрипта станала толку популярна да почнала да се фотокопира и почнала да се доставува на различни други луѓе. Не само во Америка, туку почнала да циркулира и на други континенти. Почнале да му се јавуваат многу луѓе да бараат дополнителни објаснувања во врска со тоа како функционира умот. Нели, овде има и техника како човекот да се ослободи од негативниот дел од умот. И почнале да го прашуваат многу прашања и човекот фактички почнал да нема мир. И на крај решил, добро, ќе напишам една книга која што ќе ви одговори сите ваши прашања и која што ќе биде фактички прирачник за тоа од каде потекнуваат сите овие негативни работи, од каде потекнуваат стресовите, стравовите, негативните мисли, губењето на самодоверба и така натаму, и напишал дијанетиката и напишал техника како човекот може да се ослободи од сето тоа.